Од септември Општинското основно училиште „Страшо Пинџер“ во Карбинци за прв пат воведува целодневен престој во кој ќе бидат вклучени 30 ученици. Тие на настава ќе доаѓаат во редовен термин, а дома ќе си заминуваат најдоцна до 17 часот. На настава или продолжен престој ќе се реализира токму во Централното училиште во Карбинци. Исто така, по сите оние стандарди и правила ќе биде овозможен, ќе биде достапна можноста да учениците да имаат топол оброк во овој период на згрижување, така да навистина една многу добра мерка или добар проект кој што го реализираме веќе од месец септември, а го најавивме пред извесно време. Основното училиште „Страшо Пинџер“ е централно основно училиште во кое деца има од повеќе населени места. Од информациите кои што ги имам јас до овој момент, се работи за некаде 30-тина ученици кои што пројавија интерес за, односно родителите на учениците пројавија интерес да ги запишат за ваков продолжен престој. Она што очекувам да биде во периодов кој што следи да се зголеми оваа бројка, затоа што еве ексклузивно го најавуваме овој проект или оваа можност за граѓаните, така да училиштето е спремно, која и да биде таа бројка зголемена од 30, да одговори соодветно и да бидат тие ученици згрижени, примени и да посетуваат соодветна настава според програмата за овој тип на престој. Што вклучува оваа организирана настава? Ќе се одвиваат воннаставни активности, настава конкретно од продолжување на редовната настава, во која учениците ќе реализираат и слободни ученички активности до 16:30 часот, тоа ќе биде после 12 часот, до 16:30, до кога и завршува продолжениот престој. Најдоцна, поточно до 17 часот. Карбинци е општина која бележи позитивен тренд на популацијата, а една од главните политики е обезбедување на доволен број места во градинката, олеснување на родителската грижа во одгледувањето на децата, но и олеснување на финансиските трошоци и заштеда на време.